Добре дойдохте во Актуелна Тера. Еве ги вестите на денот. Битола во паника од силен земјотрес, основните средните училишта и градинките надвор. Серија земјотреси во Југозападна Македонија и Битола се тресеше. Околу 1000 легализирани објекти во градот. Сајм на цвеќето и хортикултурата. Голема евакуација на учениците од училиштата во Битола, како средни, така и основни. Откако добиле некаква дојава дека Битола ќе биде потресен од силен земјотрес, училиштата и градинките почнале да се евакуираат. Приказната беше дека заради наводно известување од Скопје дека во Битола се очекувал силен земјотрес во периодот од 13 часот и 20 минути до 14 часот. Веста за евакуацијата веднаш се расшири низ градот. Во одделението за образование во општина Битола, раководителката Снежана Петровска за Тера телевизија рече дека таа не знае кој зошто ја прекинал наставата во училиштата и кој наредил евакуација на учениците. Откако оваа вест за наводен силен земјотрес се расшири низ Битола, луѓето во страф и паника почнаа да ги барат своите деца на мобилните телефони. И во редакцијата на Тера телевизија се јавија многу луѓе да побараат информација за наводниот силен земјотрес. Научно познато е дека земјотресите не може да се предвидат, но стравот заради последните два дена кога и Битола се тресеше од двата земјотреса што ја погодија Македонија, денеска резултираше со паника во градот. Бидејќи во Одделението за образование во Обштина Битола ни кажаа дека тие не знаат за тоа кој наредил евакуација, побаравме одговор од Министерството за образование во Скопје. Министерството за образование и наука, ниту пак, Државен просветен инспекторат, немаат испратено било какво известување за евакуација на учениците од евентуален земјотрес кој би се случил во Битола и околината на Битола. Значи, Државниот просветен инспекторат ги презема чекори за да открие од каде и по чија налог е извршена евакуацијата на учениците од основните средни училишта во општина Битола. Серија земјотреси во Југозападна Македонија се тресеше и Битола. Најсилниот е регистриран во 5 часот и 44 минути со интензитет од 6 степени според Европската макросизмичка скала во епицентралното подрачје во Битола, Дебар, Крушево, Кичево и Охрид со јачина од 5 степени, додека во Скопје, Велестетово и Гостивар со интензитет од 4 до 5 степени. Земјотресот со послаб интензитет е почувствуван и во Југоисточна Македонија. Оливера Михајловска. 15-тина куќи според Центарот за управување со кризи се делумно оштетени во вчерашниот земјотрес во Охридско. Најголем број од оштетените куќи се од општина Дебарца. Пријавите од жителите се однесуваат на испукани ѕидови, оштетени оџаци, кровови, како и помошни простории и плевни. Најголемиот број пријави се од селата Белчишта, Лешани и Велмеј. Го почувствувам јас бев во мојот дом и одма излегов надвор. И како пресегна местната земница, излегов по селото да видам дали има оштетено, зашто има и стари изнемошчени лица, ако му треба некому помош. Имаше неколку куќи оштетено, неколку плевни оджаци, има доста паднато, два автомобили, ако кушо видов, се оштетени. 5 секунди беше, ако потраеше уше 5, ја мислам дека ќе осрамнеше село. Само шо влегов во врата, им пошто има в гости, полуматура денес чекам. Дечињата од брат ми беа и од девер ми наскали така седнати и наеднаш почна да тресит. Мислам, не да тресит, како куќава да паѓат. Не, значи вертикален беше, не хоризонтален. Се почувствува некој звук страшен и осетивме само како паѓат све. То рамки, то слики, то земја, то зидовите испукаја. И во моментот најбрзо што ми текна децава, малите што беа ги грабна в двете вака подмишки. И почнавме да викам, бегајте, излагајте сите надвор. Се очекува во текот на наредните 30 дена на терен да излезе комисија формирана од градоначалникот на општина Дебарц. Тој елаборат се усвојува на седница на Советот на општината и се доставува до
владината комисија за проценка на штети. Земјотресот со интензитет од 4,5 степени по Рихтер се случи во 12 часот и 17 минути. Епицентарот на потресот беше во регионот на Илинска планина, од чија западна страна се наоѓа општина Дебарца. Серија земјотреси со епицентар на 25 километри северно од Охрид во подрачјето на Илинска планина се регистрирани и денеска во раните утрински часови. Најсилниот е регистриран во 5 часот и 44 минути со интензитет од 6 степени според Европската макросеизмичка скала во епицентралното подрачје, во Битола, Дебар, Крушево, Кичево и Охрид со јачина од 5 степени, додека во Скопје, Велес, Тетово и Гостивар со интензитет од 4 до 5 степени. Земјотресот со послаб интензитет е почувствуван и во југоисточна Македонија. Сизмолошката обсерваторија ја следи сизмичката активност која потекнува од југозападна Македонија, од Илинска планина, така да утринава регистрирана повторно нова серија на земјотреси, од кои што три се почувствувани во епицентралното подрачје и пошироко. Вториот почувствуван земјотрес се случи во 5 часот и 49 минути, кој што во епицентралното подрачје, значи Илинска планина, кој што е 25 километри северно од Охрид, беше почувствуван земјотресот со интензитет од 4 до 5 степени, додека во Кичево, Крушево и Битола е почувствуван со интензитет од 3 до 4 степени. Третиот земјотрес беше во 7 часот и 4 минути, а е почувствуван само во епицентралното подрачје, значи на 25 километри северно од Охрид, со интензитет од 3 степени. Овој земјотрес не беше почувствуван од населението во Битола. Вчера информиравме дека потресите се резултат на растресеното италијанско тло, но според сеизмолозите тоа не е точно. Овие земјотреси се во рамките на нормалната сеизмичка активност која што потекнува од ова епицентрално подрачје. Серија земјотреси следуваат по регистрираниот потрес во четвртокот околу Пладне со јачина од 6 степени според европската скала. А како битолчани ги доживеа земјотресите? Вчерашниот и тој што се случи утринава повеќето го почувствувале. Воопшто не се плашам, негде беше околу 5:45 сатот са вајде. Станав и тоа беше. Беше јак. Да. Гошетив, ама немаше проблем. Да, во 5:45 беше. Да? Точно, уште лежем, сетив и си мислев зошто и каде е тоа јавено. Сега што никој не го очекуваше тоа, па нарочито во Македонија да парни таква работа. Да. И затоа после на вестите чув дека тоа било во Охрид. И да, и ваму во Кичево. Нормално си се плашиш, оти таква работа не може никој да те сопри од такви рушување на куќа. Нема кај да се бега, куќата се руши цела, внатре дур да станеш да избегаш, готово е со нас. Слушнав, а не го почувствувам. Сабале негде било негде 6-15 сат. Нема што да се плашиш, тоа ако ќе дојде, нема плашење. Да? Мали се ти, беше, не беше богу. Не беше јак? Не. Дали се плашите од земјотрес? Се фала богу, кој не се плаши. Земјотрес со интензитет од 5,1 степен по Рихтер е почувствуван околу полнојк во округот Текирдаг во Турција, јави турската приватна телевизија CNN Турк. Епицентарот на земјотресот регистриран во 23 часот и 54 минути по локално време од сеизмолошката обсерваторија Кандили во Истанбул се наоѓал во Мраморното море. Земјотресот бил на длабочина од 14,9 километри и е почувствуван во целиот регион на Мраморното море. Нема податоци за настрадани и материјална штета, но потресот предизвика паника меѓу населението, особено во областите во близина на епицентарот. Голем број жители на Турска Тракија и Истанбул по земјотресот ги напуштиле своите дома. Телевизиите покажаа исплашени луѓе како стојат на улиците или седат во своите автомобили. И во Босна страф и паника за евентуален земјотрес. Еден од најпознатите сеизмолози од подрачјето на поранешна Југославија, Драго Тркуља, рекол дека и подрачјето на Босна и Херцеговина е загрозено поради земјотреси. Досегашните статистички истражувања покажале дека Бања Лука, но и подрачјето на Источна Херцеговина, во иднина сигурно ќе бидат погодени од земјотрес со приближна сила како што беше оној на северниот дел на Апенинскиот полуостров. Дали ќе се случи тоа за 5 месеци?
5-15 или 20 години е помалку важно. Верувајте, не сум песимист ако кажам дека тогаш како кула од карти ќе почна да паѓаат многу згради кои се изградени на подрачјето во почетокот на 90-тите до денеска, предупредил Тркуља. Голем дел од Босна и Херцеговина може да се смета за потенцијален епицентар на силни земјотреси, но овие места се традиционално најзагрозени. Во Босна годишно се регистрираат околу 1100 земјотреси послаби од 2,5 степени по Рихтер. Реално е да се очекува во следните 50 години овие подрачја да бидат погодени од земјотреси со сила од 5,5 степени по Рихтеровата скала, рекол сеизмолошкиот аналитичар. За патиштата во наредната најава. За сега нема санација на патот на Пелистер. И за дивоградбите покуса да пауза, останете со нас. Бутик за чевли Модеста ви представува. Бидете видри, бидете здрави, негувајте убавината и следете ги модните трендови. Открите нови идеи за уредување на вашиот дом. Научете нешто ново од нашите гости. Само во нова, едукативна и забавна емисија за целото семејство. Нова. Секој петок во 22:50. Спонзорирано од ресторан Балкан. Вашето мислење нам ни е важно, затоа што Тера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал tera.mk. Прашањето за оваа недела гласи: дали производите со опасни хемикалии кај нас се соодветно обележани? Да. Не. Немам став. Може би вашите одговори нешто ќе променат. За резултатите од анкетата читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Тера телевизија. Задоволни граѓани, задоволен министер, задоволен градоначалник. Вака беше во кабинетот на Талески. Тој со министерот Јанакиевски им враќа решение на 15 граѓани. Стево Башуровски. 15-тина граѓани кај битолскиот градоначалник, таму ги пречека и министерот за транспорт и врски, средба на која се врачуваа решение за легализација на дивоградбите. Граѓаните насмејани и радосни. Деки, на вистина се реши еден голем проблем наш по старите што не тиштеше за некои ваги изградени мали објектчиња, што ги користивме мимо законот, се ги направивме во дворот, а сега беше моменто да се ги легализираме. Насмевки и радости кај министерот им ги подели решенијата на битолчани. Си на вистина представува голема чест и задоволство кога ќе слушнам ваква една изјава на лице што го легализирало својот објект, и тоа беше нашата цел, да го решиме проблемот на граѓаните кои што 10, 20, 30 години наназад изградиле објекти кои не биле согласно законот. Освен тоа, министерот кажа дека до крајот на годината ќе изградат неколку локални патишта во општината, го спомна и проектот за паркинг простор. Околу детални урбанистички планови, поточно за деталниот урбанистички план за централното градско подрачје, каже што градоначалникот планира да изгради подземен паркинг. Тие се договорија, проектот сега е во администрацијата на министерството и општината и штом се доби одобрение, советот ќе го гласа. Тоа значи дека после тоа ќе можеме слободно да распишиме тендер за заинтересиран инвеститор да инвестира во подземните паркинзи во Битола, кои што пак во деталниот урбанистички план предвидуваат и деловен простор, за да го мотивираме инвеститорот тој да го изгради паркинг просторот за општината, а ние во јавно приватно партнерство со него да му дозволиме да направи деловен простор во централното градско подрачје. Во Битола до сега се издадени околу 1000, на државно ниво околу 25.000 решенија за легализација на дивоградби. Од големата зима снегот и мразот попушти патот на Пелистер. Необходна е санација. Го прашавме министерот за транспорт и врски дали и кога ќе се интервенира. Со оваа година нема предвидено средства за поголема санација на тој пат. Годинашнава градежна сезона, фигуративно кажано, ќе изврши пластична операција на ликот на Битола, смета градоначалникот Талески. Со пари од буџетот, од Министерството за транспорт, од Светска инвестиционата банка, како и од ИПА фондовите, ќе се санираат битолските улици. Оливера Михајловска. Тендер тежок 1 милион евра распиша Општина Битола за инфраструктурна реконструкција на улиците. За улиците каде имале подлога со средена документација градежна ќе се активирале, онаму каде отсуствувала ќе санирале колку можеле. Нашата идеја и план е секоја година колку што може максимално да интервенираме во делот на водоводната мрежа, канализацијата и се разбира во асфалтирање на улиците. Мислам дека со новиот влез кој што го правиме, од страната на Ресен и Охрид,
и со оној кој што веќе ни е завршено страната на Прилеп и Скопје, мислам дека се заокружува една многу интересна слика во нашиот град и најфреквентните улици ги обезбедуваме со максимално безбедносна една ситуација и за возачите и за сите пешаци кои што се движат по улиците. Зафатите ќе се финансираат од многу страни. Значи, дел одиме со интервенција од буџетот на општината, дел од транспорт и врски, дел од Европската инвестициона банка, дел од Светска банка и се разбира колку што е можно, лобираме за проектите преку ИПА фондовите, европските фондови. Планирана стратегија е по санацијата на фреквентните да влизат и во другите места помеѓу граѓаните, велат. Дека практично скоро сите проекти кои што се финансираат од Европската инвестициона банка преку Министерство за транспорт и врски веќе се заокружуваат или се заокружени, но остана еден дел за интервенција по патиштата кои што се финансираат од Светска банка. Значи, тоа е пакет мерки исто така на повеќе места, во повеќе села, во повеќе рурални средини кои што се недозавршени. Ќе направиме исто така една стратегија и повторна една организација на работата и се надевам и убеден сум дека и тие ќе се завршат до крајот на ова градежна сезона. Во планираните активности планирана е нискоградба. Значи имаме повеќе проекти, работиме на повеќе потези. Ова година вклучени сме максимално. Во овој момент имаме договори од преку 113 милиони денари до денес. Имаме сработено некаде околу 30 милиони, до крајот на месецот ќе бидат сработени 60 милиони, значи до крајот на годината и убеден сум дека ова година ќе биде најуспешна за Нискоградба, затоа што на еден од поранешните пресови кажав дека Нискоградба во просек последните 10 години работеше со 37 милиони со оперативата, а оваа година ќе биде максимално некаде 130. Талевски потенцира дека со оваа градежна сезона ликот на Битола ќе се смени. Покрај санација и инфраструктурно редување ќе се насочат и кон кружните текови, односно во овој пакет улици за кои распишан тендерот од 1 милион евра, влегува санација на Васко Карангелевски, односно од кружниот тек кај Педагошка до Веро, каде се предвидува уште еден кружен тек, и Иван Милутиновик, почнувајќи од Винкс до Јавор, и наредна фаза кружен тек кај Здравствениот дом се до пред фонтаната кај основниот суд. Демократскиот сојуз од Битола денска се огласи на пресконференција по вчерашната на НСДП. Им порачува ако немаат предлог за темите, ги молат да не им го узурпираат времето на битолчани, представувајќи се себеси со монолозите пред медиумите. Да биде уште позбунувачки, човек зборуваше за работи кои воопшто не ги познава. А и како би ги познавал, која денот на формирањето на НСДП, па се до ден денешен, оваа партија нема ниту еден представник во Советот на Обштина Битола. Оттаму, нас и на битолчани не ни е јасно, кого вие, господине, представувате, кои се вашите поддржувачи, а и колку се. Од друга страна, во Советот на Обштина Битола има и помали политички партии кои заради поддршката на нашите сограѓани 8 години наназад успешно ја реализираат програмата за развој на општината. Ние за разлика од вас јасно земаме збор со цел да ги поддржиме проектите за подобар живот во Битола. Во врска со последните случувања и најавените протести во Прилеп, ставот на управата за јавни приходи е дека не може да биде поинаков од она што е пропишано во даночните закони, чесно и поштено заработениот лепе од платени даноци, како и во секоја нормална држава. Физички напади и навреди кон вработените на УИАПа се неоправдани, недозволиви и нецивилизирани. Секој даночен обврзник има права и обврски и истите треба да ги решава институционално. За жал, во конкретниот случај тоа не е направено, туку службените лица од УИАПа во два наврати се нападнати од страна на ист даночен обврзник во Прилеп со цел спречување на вршење на службените должности и контрола на финансиското работење. Доколку даночен обврзник или група граѓани имаат поплаки и барања до УИАПа, истите ќе бидат сослушани и одговорени согласно законите, стои во сопштението на управата.
Сајм на цвеќе и хортикултура. Утре во 11 часот пред Офицерскиот дом Битола ќе биде отворен првиот сајм на цвеќе во Битола. Организатор на сајмот е Божиловик Продукција, Општина Битола ја обезбеди техничката поддршка за сајмот. Како дел од овој сајм, јавното претпријатие Комуналец го изработи грбот на Општина Битола од цвеќе кој е поставен кај кружниот тек на Дулие и цветна креација Паун на требната површина пред Центарот за култура. Сајм на цвеќе и хортикултура по првпат се случува во Битола. Веќе подготовките се во тек. Пред едно половина час тука беше навистина голема гужва. Се финишираше, се дочистуваше просторот на офицерски дворот, значи пред офицерски дом. Сега за некој сат веќе ги очекуваме и хорти експерт, изложувачите од Скопје. Останатите исто така утре, наутро сабота, значи 9-ти, се подготвуваат со најголем жар и ентузијазам сите. Веќе исто така сега добив известување дека и од ракотворците од Скопје веќе се пристигнати, така да веќе значи ситници се работи за ситници се досредуваат и утре да се покажеме во најдобро светло. А еве што донесува светот на Актуел. Експлозија ќе го потресе целиот регион, Великов Јанан за состојбата во Сирија. И за други вести од светот, покусата пауза, гледајте ме. Френд Битола. Градска приказна за конзулска Битола некогаш и сега. Емисија во која ќе се раскажува за градот со полн стив. Настани актуелни теми, едноставно целосен концепт на Битола. Бренд Битола. Сабота, 17:30. Во денешниот ритм на градот ќе гледате. Прва награда од публиката за Борче Наумовски. Вечер започнува Европското фудбалско првенство. Млади музички надежи. Видеозапис за песната Кактус. Гледајте неведнаш после вестите на ТЕРА. Поради кризата во Сирија постои опасност да експлодира целиот регион, па затоа мора да се воведат санкции против режимот во Дамаск, вели предлагачот на мировниот план во оваа земја Кофи Анан. Доколку побара помош, Шпанија ќе биде поддржана да го исправи банкарскиот сектор. Фудбалските првенства не носат секогаш добивка. Анета Шиакова. Дела наместо зборови, мировниот план на специјалниот пратеник на Обединетите нации за Сирија Кофи Анан е пред неуспех. Тој бара санкции против режимот во Дамаск. Специјалниот пратеник Кофи Анан од Советот за безбедност на Светската организација побара вршење поголем притисок врз Сирија. Кризата во земјата наскоро ги излезе од контрола. Затоа мора да постојат консеквенции за непримена на мировниот план, смета Анан. Граѓанската војна во Сирија не би била ограничена само на земјата. Сирија не е Либија. Нема да има внатрешен потрес, туку вистинска експлозија која ќе го потресе целиот регион, вели Анан. При тоа клучот е во Дамаск. Тој најави дека ќе се разгледува можноста за формирање на контакт група, која ќе вклучува држави кои би можеле да влијаат на двете страни во конфликтот за прекин на насилствата. Меѓу нив, посочи Анан, треба да биде и Иран. Еврозоната ќе ги докапитализира шпанските банки доколку до монетарниот блок биде упатено барање, изјавил Жан-Клод Јункер, председавајќи на состаноците со министрите за финансии на еврозоната. Доколку Шпанија побара поддршка за својот банкарски сектор, тоа секако ќе биде направено, рекол Јункер, и нагласил дека нема никакви барања. Премногу е рано да се троши време на цифри за било каква финансиска помош. Јункер, кој е премиер на Луксембург, дал изјава непосредно повеста за намалување на кредитниот рейтинг на шпанските банки за 3 степени од страна на кредитната агенција Fitch. Ова одлука следи поради банкарската криза во четвртата поголемина национална економија во еврозоната, растечкиот долг и рецесијата. Јункер одбил да говори за висината на можната помош или за механизам кој би можел да биде искористен, а резултатот укажал дека еврозоната сега е во критичен период. Шпанските власти си дале рок од 2 недели да донесат одлука за начинот на докапитализација на своите банки.
Одржувањето на големите фудбалски турнири на организаторите им носи само загуби, а долгорочната корист од изградената инфраструктура не е загарантирана, со оглед на тоа дека на заработка можат да сметаат единствено земјите кои не мораат да градат се од нула. Украина и Полска тешко дека ќе заработат на Европското првенство во фудбал, прогнозира данската инвестициона банка Саксо, оценувајќи ги вкупните трошоци на двете земји за модернизација на стадионите и инфраструктурата на 25 милиарди евра, а заработка од само 300 милиони. Индиректна корист од обновената инфраструктура и подобрениот имиш на земјата не може да се прогнозира, па на неа, како и секогаш досега, се повикуваат само лидерите, зборувајќи за придобивките од одржувањето на слични манифестации. Сега и за времето во наредните денови. Кафе Конект ви представува Метео на Тера. Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. Какво ќе биде времето утре во Македонија? Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Евеа прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Гледавте Метео на Тера, спонзорирано од ресторан Балкан. Овде е крајот на денешниот актуел. Имајте пријатен викенд.